Бурче Груевски денеска го посети источниот пазар. Така, ние во моментов се наоѓаме на добиточниот пазар овдека во општина Кривогаштани. Може да се каже слободно дека овдека има градежна офанзива во овој рурален аграрен дел од Република Македонија. Ова е земјоделски крај, меѓутоа се гради на големо. Еве, можеме да видиме, ние во моментов се наоѓаме на добиточниот пазар во кој што се вложени 300.000 евра. Ова е еден од најсовремените добиточни пазари направени во Република Македонија, покрај тоа што е затворен целиот систем од влез па се до излез со контрола на ветеринар и со запазување на законот за благосостојба на животните, бидејќи додека престојуваат овдека на пазарот истите може да се нахрануваат, да се напојуваат. Пазарот го користат не само жителите од околните села на општина Кривогаштани, туку од цела република, како што истакна градоначалникот, во план си да направат еден сајм за добиток од наредната година. Предлагам да го погледнеме во материјал. Дали развојќе се оди исто 7 метра широчина со по 2 метра дупа. До... Сега колко е широк? Сега е моментално 5 метри, ќе ја прошириме значи уште 2 метри плюс 4 метра до тротуа, лево и десно. Значи ќе биде улицата 7 метри и цело основно е асфалт? Цело комплетно нов асфалт. Десно сточниот пазар, лево зелен пазар. Зелениот пазар, тука имаме и паркинг на зелениот пазар изграден, така да овој цел комплекс ќе го дотераме так. Како стопански. Ова недостасуваше тука, знам долго време вие го спомнувате. Го баравме долго време го Терамни што се вика и реализиравме комплетно преку платежната агенција. Одлично. Комплетна инвестиција. Сигурно народот е задоволен што да, му се возможи задоволене. Во едни вакви добри услови да се тера. После тоа го чистите, го миете. После. Да, да. Така, покрај сточниот пазар, како што кажав, во Кривогаштани се случува градежна офанзива, именно комплетно е реновирано школото Манчо Матак и со така и се во изградба во завршна фаза изградбата на спортската сала во склопа на ова училиште, а исто така и комплетно е завршено мултифункционалното спортско игралиште. Предлагам го погледнеме овој материјал. Како еден предлог, стрит баскет игралиштето да биде лоцирано во Обршан. Ние можеме тоа да го направиме 2017 на почетокот да го почнеме. Баскет игралиште. За баскето за Бела црква го предвидуваме. Ама Бела црква ви е тука на куп, така? Да. Се тоа е поврзано, спојено. Понатаму ќе видиме и едно мултифункционално. Поравне со ова, се така, директор. Додека имаме нашиот градоначалник, се идеме дека ќе исполниме. Со помош на председател и влада. Покрај капиталните ветени проекти кои што како што гледаме се реализираат, претставот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски уствари средба и со жителите овдека на општина Кривогаштани, а исто така ќе уствари средба и со жителите на општина Крушево, меѓутоа за овие средби со детални извештаи во дневникот во 18 часот.